Почитувани, денес сме тука да ги потсетиме Трпејчани и Охриѓани на едно ветување кое актуелниот градоначалник Кирил Пецаков го даде пред скоро 4 години. Изградба на пречистителна станица. Иронично и тажно во исто време, на крајот од својот мандат, без ни трошка одговорност, тој гордо изјавува: Проектот за изградба на пречистителна станица во Трпејца е тендериран и избран е изведувач кој започнува со изградба. 4 години имавте мандат. И сега, во последните месеци, имаме почеток на нешто што требаше да биде одамна започнато. Дали е тоа успех или доцнење во извршување на проектите? Што правевте во изминатите 4 години, освен што постојано се фалевте со наводно раздолжување, кое патем беше подготвено, иницирано и 70% реализирано од претходната власт? Па се прашуваме, дали вие имате барем еден капитален проект кој е ваш резултат, замислен, започнат и завршен во вашиот мандат? Или целата стратегија ви беше маркетинг, обвинувања и користење на туѓи успеси за личен рејтинг? Граѓаните на Охрид заслужуваат одговорна и визионерска власт. Не власт која на крајот од мандатот почнува да симулира активност. Ви благодарам.